Универзал Бенд имаат нова песна за која најавуваат и снимање на видеозапис за следната година. Како што додаваат, станува збор за нивна авторска песна која носи наслов Тугина. За нова година тие ќе настапат пред нашинците во Швајцарија, каде ќе бидат на подолга турнеја. Први пут се видимо, а пет сам пил крви. Не мисли се, нисмо ми едно другом први. Први пут се видимо, ал са мном нема кикса. Буди спремна, почиње твоја апокалипса. Универзал Бенд од Скопје, кои бележат низа настапи низ нашата земја и надвор од неа, најавуваат наскоро нова авторска песна. Впрочем, песната е обработена од Амет и Алмир, двата членови од групата. Значи, песната, музика и аранжмани работеше Амет, текстот го работевме заедно. Песната е на Тугина, се вика песната. Значи, направена е во клуб, значи, на местото каде што живеам јас. Имам многу печалбари и затоа решивме во тој стил да ја правиме песната. Значи, имавте повод наменски на некој? Да, така. Бендот Универзал соработува, речиси, со сите музички имиња од македонската естрада. За новогодишните празници бендот ќе биде во Швајцарија во период од 1 до 2 месеци. Што и други мај теби бичу ја. Први пут се видимо, а пет сам пил крви. Не мисли се, нисмо ми едно другом први. Први пут се видимо, ал са мном нема кикса. Буди спремна, почиње твоја апокалипса.